Почитувани съгледани, денес овде пред представниците на Сдруженијата на лица кои се телесни инвалиди, на лица кои се слепи и на лица кои се со посебни потреби, можам со големо задоволство да објавам дека владата на Република Македонија, односно владата на ВМРО-ДПМН, за прв пат започна со исплата на посебен додаток за мобилност и слепило во висина од 7000 денари месечно. Станува збор за паричен додаток на сите они лица кои што се слепи од 98 до 100% или се 100% телесни инвалиди, односно станува збор за додаток кој беше зацртан и ветен од страна на ВМРО-ДПМН, а сега е почнува да се реализира. Веруваме дека со овој додаток во голема мера придонесуваме за продолжување на нивната материјална ситуација со оглед на тоа што станува збор за лица кои имаат големи потреби, односно за лица кај кои секоја помош, а особено паричната, е добро дојдена. Со ова, владата на Република Македонија, владата на ВМРО-ДПМН, повторно ја покажува и ја докажува својата поддршка за сите оние лица кои се социјално загрозени, за сите оние лица кои во минатото од страна на поранешните влади беа ставени на маргините. Владата на ВМРО-ДПМН покажува и докажува како една социјално одговорна влада треба да се грижи за своите сограѓани кои се нашли во тешка ситуација не по нивна вина. Владата на ВМРО-ДПМН повторно покажа и докажа дека е влада која се стои на сите своји ветувања. ВМРО-ДПМН, како до сега, така и од сега, ќе продолжи да зајакнува социјалната заштита на социјално рамнивите категории на граѓани. ВМРО-ДПМН е партија која пред се ги има интересите на граѓаните, партија на која сите граѓани се важни и партија која не ги маргинализира граѓаните по никој основ. За нас сите граѓани се еднакви. Сите се граѓани на Македонија. И благодарам.